е тешко ако се работи со амбиција, ако сакаш да научиш. Поедноставен рецепт. Се знае, стандарден: млеко, кисела вода, брашно, јајца. Да, би сакала да работам, се гледам себе си како успешен кувар, готвач. Сега јас сакам и друго, што мојот смер е за повеќе струки, би сакала и како šanker, но повеќе ме влечи готварството. Рецептот правен одовде, од ученициве. Ние сме дојдени да ни презентираат од друга страна на училиште. Да, интересно е. Како што кажа ученичките, треба да се прави со многу љубов. Имаме многу практични работи, имаме пракса и овде во објект. И треба сето да го работиш со љубов и со знаење малку барем, за да успееш во нешто, понатаму во иднината за кариерата. Има многу деца што работат, еве лично јас работам и сето треба да се научи со тек на време за да можеш да работиш, за да заработуваш, за нашите години сме супер, да речем. Школава е одлична. Поубав школа од ова не сум видел јас. Да, одлична е школава. Која е твојата желба? Кој ќе завршиш, што сакаш да работиш? Готваџа сум, по правило пица мајстор. Да. Имам желба да си отворам пицерија. Да. И ако сакаш да си ја работиш, ако имаш љубов според готварството или готвењето, можеш полесно ќе ти е и да научиш, сѐ ќе ти е полесно. Си имам и работа, да, и преку лето ќе си одам, си одам редовно, си одам исто. Да, одлично е. Готварството е убава струка, многу, многу се бара во Охрид и низ целиот свет се бара.